Јас имам еден совет до министерот за здравство, да си ги прибере луѓето кои што ги има пуштено по веледрогериите и компаниите кои што соработуваат со Министерството за здравство и во негово име бараат провизија од тие веледрогерии и компании кои што соработуваат со Министерството за здравство, бидејќи идната влада на ВМРО-ДПМН многу сериозно ќе се позанимава со овие индици, а богами и докази со кои што располагаме. Да се фати за работа и да им помогне на пациентите, бидејќи тој е министер за здравство, а не министер за циркус, па да на тој начин ги коментира маките на луѓето кои што се борат за живот.